Пратениците Јохан Трчуловски, Жаклина Пешевска, Сашо Василевски, Крсто Муковски, Љубен Арнаудов и Љупчо Димовски во моментов се на распит во кривишниот суд како осумничени во насилните протести во собранието на 27 април. Сите на распит дојдоа без полициска придружба, а пред судот ги пречекаа неколку нивни колеги пратеници од ВМРО-ДПМНЕ, кои ќе го чекаат исходот и одлуката на судиите дали ќе им биде одреден притвор. Апелацискиот суд одлучи прислушуваните разговори да се користат како докази во предметот Титаник, каде се обвинети првите луѓе на ВМРО-ДПМНЕ за изборни измами. Станува збор за над 1000 разговори кои докажуваат учество на Никола Груевски, Милијана Киевски, Мартин Протугер, Кирил Божиновски, Гурдана Јанкуловска во злосторничко здружување, злоупотреба на средствата за финансирање на изборната кампања и повреда на избирачкото право. Шпанскиот врховен суд денеска го повлече налогот за апсење на разрешениот председател на регионалната влада на Каталонија Карлес Пучдемон, кој е во екзил во Белгија заедно со уште неколкумина најблиски соработници, со што на обвинетите ќе им се овозможи да учествуваат на изборите закажани за 21 декември. Тие беа обвинети за бунт против Шпанија, при што дел беа притворени во Мадрид, а дел му се придружија на Пучдемон во Белгија.